Дневникот на регионалната телевизија од 2 ке гледате. Голем пожар во шума над струшкото село Подгорци. Во Охрид ке се дискутира за борбата против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот. ВМРО ДПМН промовираше манифест за единствена Македонија. Објавен е конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта во Република Македонија за учебната 2017-2018 година. Студентскиот дом Никола Карев налето ке работи комерцијално. 2 април се одбележува како светски ден на лицата со аутизам. Соседните земји најчести дестинации за стружани за великденските патувања. Основното училиште Братство Единство се вклучи во проектот Ноќ со Андерсен. Во дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Изгоре над 20 хектари борова шума над Подгорци и Вевчани. Неофицијално, пожарот подметнат. ВМРО ДПМН го промовираше манифестот за единствена Република Македонија. Србија избира председател. Пожар синоќа и денеска зафати шума од околу 20 хектари над струшките села Подгорци и Вевчани. Огнот, како што велат познавачите на приликите, е подметнат. Голем пожар избувна над струшкото село Подгорци. Гореше борова шума, смрекано и дабови насади. Екипите на територијалната противпожарна единица од Струга синоќа интервенирале при што го локализирале и го изгасниле пожарот. Но утро во оган бил подметнат најверојатно на 3-4 места во истиот предел, пошто струшките пожарникари повторно заминале на интервенција. Од струшката пожарна вела дека пламените јазици се подметнати. Најчесто во овој период од годината овчарите, носејки ги стадат та овци на бачила, ја палат тревата пред најава за обилни врнежи од дожд, бидејќи, како што велат нашите извори, по дождот никнува млада и квалитетна трева за добитокот. Несовесноста може да предизвика пожари од поголеми размери и со непроценлива штета, и токму затоа треба да се внимава, апелираат пожарникарите. Борба против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот во регионот на југоисточна Европа, тема на напредната школа на НАТО што ќе започне утре во Охрид. Се очекува своје обраќање да има министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јолевски. Охрид од 3 до 7 април ќе биде домакин на напредната школа на НАТО борба против активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот во регионот на југоисточна Европа. Ќе се дискутира за глобалните трендови во однос на употребата на сајбер просторот и технологиите од страна на ИСИС, а една од темите што ќе бидат опфатени на овој собир е и градењето регионална соработка помеѓу учесниците од НАТО и земјите од партнерство за мир. На оваа работилница учество ќе земат над 45 представници од безбедносниот сектор од Бугарија, Албанија, Босна и Херцеговина, Словенија, Србија, Хрватска, Црна Гора, како и од Македонија. Коорганизатори се Воената академија Генерал Михајло Апостолски и Бугарската академија на науките. Се очекува на отворањето на оваа напредна школа обраќање да има министерот за одбрана на Република Македонија Зоран Јолевски. Манифест за единствена Република Македонија промовираше денеска ВМРО ДПМН. Документот се состои со начела и принципи кои државата ќе водат по еден просперитетен пат, национално обединување на сите граѓани, верски организации и партии и останатите обштествени чинители. Документот се заснова на 4 долгорочни принципи. Првиот е обединување околу националниот интерес, вториот интеграција во едно општество, третиот принцип владење на правото за успех на државата и четврт принцип е пазарна економија за подобар стандард на секој граѓанин. Предлагаме национално обединување на сите граѓани, интелектуалци, граѓански здруженија, верски организации и политички партии околу манифестот за единствена Република Македонија. За да не води кон една визија за нашата држава, која што би требало да биде. Земја која што представува единствена матична земја на македонците, каде обединети живеат сите граѓани, заедно со деловите од албанскиот, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот, ромскиот народ,
бошњачкиот народ и другите граѓани, им припаѓа подеднакво на сите граѓани без разлика на потекло, вероисповед и мајчин јазик, а преку неа сите ќе се здружат со сите балкански народи во обединета Европа. Првиот таков принцип се однесува на националното обединување околу се она што представува национален интерес. Во овој дел предлагаме да поспоставиме национален диалог, редовен диалог помеѓу секоја власт и секоја опозиција за прашања кои се однесуваат на национален интерес. Диалогот сметаме дека треба да се одвива и решенијата да се изнаоѓаат секогаш во рамки на институциите на Републиката, а од страна на представници кои се демократски избрани од граѓаните. Истото е и најефикасна заштита за надворешни влијанија или реализација на агенди кои не потекнуваат од заедничкиот интерес на македонските граѓани. Се однесува и на идентитетот, зачувување и промоција на националниот, културниот и јазичниот идентитет на македонците во земјата и надвор, како и обединет настап против недемократските притисоци со цел негирање на истиот секаде каде што тоа е случај. Во делот на владење на правото, ние го сметаме тоа како необходен принцип за успех на државата. Почитувањето на уставното уредување и законите на целата територија, без селективност, е предуслов за успешна држава. Културата на законитост и на почитување на законите, довербата во правниот поредок и лојалноста кон државата се клучни за владење на правото. Согласно Уставот, во Република Македонија, суверенитетот произлегува од граѓаните и им припаѓа на граѓаните. Граѓаните на Република Македонија власта ја остваруваат преку демократски избрани представници, по пат на референдум и други облици на непосредно изјаснување. Индивидуалните права на граѓанинот, но и обврските, се пред се, а од нив се водиме кога креираме политики. Објавен е конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта во Република Македонија за учебната 2017-2018 година. Обезбедени се вкупно 35.909 ученички места и тоа 25.127 на македонски наставен јазик, 9.830 на албански наставен јазик, 918 на турски наставен јазик и 34 на српски наставен јазик, во кој се вклучени и паралелките во реформирано двегодишно и тригодишно стручно образование. Од учебната 2017-2018 година во средното образование во Република Македонија се воведуваат адаптирани наставни програми од Cambridge International Examinations по предметите математика, биологија, физика и хемија. Во гимназиско образование во природно-математичкото подречје акцентот ќе биде ставен на зајакното изучување на математиката во комбинација А по 5 часа неделно, секоја учебна година и природни науки, биологија, хемија и физика во комбинација Б по 3 часа неделно за прва и втора година и по 4 часа неделно за трета и четврта година. При пријавувањето за гимназиско образование потребно е учениците уште при самиот упис да се определат согласно своите афинитети за соодветното подрачје и комбинација А или Б, што ќе изучуваат во текот на нивното образование. Од оваа учебна година настава по нови реформирани наставни планови и програми во двегодишно и тригодишно стручно образование ќе се реализира во сите средни училишта, во сите струки и образовни профили. Министерството за образование и наука врз основа на податоците со кои располага утврди дека бројот на паралелки за гимназиско образование, економско-правна струка и медицинска струка ќе се движат во рамките на бројот на паралелки, како и минатиот конкурс за запишување ученици. Првото пријавување и запишување на учениците во јунскиот уписен рок ќе се врши на 28 и 29 јуни годинава, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 30 јуни. Квалификациското тестирање ќе се организира во училиштата за средно образование на 3 јули 2017 година, а резултатите ќе бидат објавени следниот ден на 4 јули.
Државниот студентски дом Никола Карев во Охрид и престојното лето ќе се изнајмува на надворешни гости. Деновиве треба да се усвои ценовникот, пошто во јули и август овој објект со прекрасна местоположба ќе се користи во комерцијални цели. Обврската на Државниот студентски дом Никола Карев од Охрид за сместување студенти започнува од 1 септември и завршува на 30 јуни. Од 1 јули до 1 септември домот работи комерцијално со дополнителна дејност и се изнајмува на надворешни гости. За таа цел, некаде во почеток на април месец, преку управниот одбор носиме ценовник за користење на таа услуга, некаде. Значи сега на почетокот на април ќе го донесиме тој ценовник и очекуваме во јули и август да почнеме со тоа комерцијално работе. Веќе неколку години Државниот студентски дом Никола Карев во Охрид преку лето посетуваат традиционални гости. Очекуваме и оваа година да склучиме договори со тие гости. Меѓутоа секако зависат и временските услови кај нас, понудата на самиот град што ја дава, така да ние некаде во годините на назад имаме околу 80-90% исполнетост во тие два месеци. Државниот студентски дом Никола Карев е сместен во строгиот центар на Охрид со прекрасна местоположба, а секоја година се подновува со инвентар и други необходни работи за студентите, но и за оние што престојуваат преку лето кога објектот се изнајмува на надворешни гости. Деновиве таму пристигнаа три машини за перење алишта и исто толку сушилници, а домот ќе се обновува и со мебел. 2 април во светот и кај нас се одбележува како светски ден на лицата со аутизам. Традиционално и оваа 2017 година, Сдруженијето за третман на лица со аутизам во мојот свет го одбележа овој меѓународен ден со пригодна манифестација која се одржа во Едукативниот центар на Зоолошката градина во Скопје. Оваа манифестација го означува почетокот на целомесечната кампања «Еден свет за сите», со која преку низа активности и случување уште еднаш ќе ја придвижи македонската јавност за свеста за постоењето на аутистичниот спектар на нарушување на овие простори и напорите да се помогне на оваа маргинализирана група наши сограѓани. Во основното училиште Свети Климент Охридски од октомври минатата година функционира сензорна соба наменета за развивање на сетилата кај децата. Таа е опремена според светски стандарди од страна на Црвениот крст од Охрид и Американскиот мировен корпус во Македонија и во соработка со училиштето. Во сензорната соба кај немладите се активираат сите сетила, а играта се одвива со помош на терапевти и дефектолози. Место каде што имаме дечиња кои се хиперактивни, дечиња кои имаат елементи од аутистичен спектар, па од и поедноставни работи, значи говорни потешкоти, дечиња имаме кои се во посебни паралелки, меѓутоа и дечиња вклучени во инклузија, значи кои следат редовната настава. Инаку според стручните медицински написи аутизмот е нарушување на невролошкиот развој кое се одликува со намалена способност за социализација и комуникација и со ограничено и повторливо однесување. Науката се уште не може да ги открие во целост причинителите за појавата на аутизмот, како што се зголемува бројот на аутистичните деца, така научниците се почесто ова пореметување го ставаат во центарот на своите истражувања. Стружани со голем интерес за великденските патувања, најбарани дестинации се соседните земји. Голем интерес има и за рана уплата за летните аранжмани кои веќе се продаваат. Голем интерес на стружани за патување и за аранжманите за великденските и првомајските празници. Од струшките туристички агенции велат со оглед на тоа дека се работи за викенд патување, најчесто се бираат по блиските дестинации од соседството како што се Грција, Албанија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Сите тие се барани дестинации, значи најчесто се патува Будва, дестинација посета на Острушки манастир. За Великден посебно интересна турата за островот Крв, бидејќи на тој остров се слави традиционално Великден. Има многу убава прослава и е посетена секоја година. Истанбул, Атина, Белград, значи сите поблиски дестинации се во игра за великденските празници, а за првомајските има и доста авионски тури за европските градови.
Агенциите веќе ги продаваат и аранжманите за летување. Оттаму посочуваат дека стружени се повеќе ги користат пред сезонските попусти, уплаќаат за одмори за јуни и за септември. Секоја година се повеќе да се вклопуваат во тие ран букинг, уплати со ран букинг. Значи веќе нашите клиенти, патниците знаат каде и како би го поминали летниот одмор. Топ дестинација се уште за нашите патници е Грција заради близината и најверојатно цените, климата, она што го нуди. Турција, авионските чартер аранжмани и од претходната година на така добра продажба може да се каже има за Шпанија, бидејќи за таму има чартер за Барселона. Другото е веќе се индивидуално, доста се продава Хрватска, хрватскиот брег, Макарска, островите. Значи, има интерес, има и во рана уплата, и во текот на сезоната добро се продава. Од струшките туристички агенции велат дека се јавуваат и граѓани со авантуристички дух, кои бараат преку океански дестинации и тие летувања чинат по неколку илјади евра. Со маскен бал учениците од основното училиште Братство Единство синоќа ги заокружија активностите што ги спроведуваа во текот на часовите во рамки на проектот Ноќ со Андерсен. Беа вклучени учениците од оделенска настава од трите наставни јазици во училиштето, бидејќи како што велат наставниците, тие се најголемите читатели на бајките. Во основното училиште Братство Единство синоќа се одржа завршната активност од интернационалниот проект НОК со Ханс Кристијан Андерсен. Од оваа учебна година училиштето стана дел од меѓународната мрежа училишта кои го реализираат овој проект. Проектот НОК со Ханс Кристијан Андерсен е реализиран со цел да се поттикнуваат дечињата да читаат, да се зголемува значи љубовта кон читањето и секако да постои дружење, меѓусебно соработување, меѓусебни размена на меѓусебни искуства. Во рамки на проектот вчера вечер во основното училиште Братство Единство се одржа сплет разновидни активности. Од активностите значи можеме да го спомнеме вечерашниот маскенбал кој што ќе го посветиме на познатиот светски бајкописец Ханс Кристијан Андерсен. Кое што е најголемо задоволство, значи вечерва на 1 април да се одбележи со дечињата. А го одбравме овој датум затоа што на 2 април е роденденот на познатиот писател Ханс Кристијан Андерсен. Дечињата читаат, раскажуваат, драматизираат, изработија маски. Значи завршуваме како што кажав со познатиот маскенбал кој што вечерва ќе го именуваме Андерсонов маскенбал. Во проектот НОК со Андерсен се вклучени 100 деца од оделенска настава на трите наставни јазици, бидејќи како што велат од училиштето тие се најголемите читатели на бајки. Ракометарите на Охрид со победа го почнаа плейофот. На дуелот одигран синоќа од првото коло постигнаа победа над Еврофарм Работник. Кошаркарите на АВ Охрид го победија Пелистер во надпревар од четвртото коло од плейаутот. Ракометарите на Охрид стартуваа со победа во плейофот од машката ракометна Суперлига. Лидерот на табелата по регуларниот дел од сезоната во Суперлигата на домашен терен славеше против Еврофарм Работник со 28:23. Охријани по првото полувреме имаа два гола негатива, 11:13, но во вториот дел направија комплетен пресврт и стигнаа до значајна победа. Ова е прв триумф на Охрид во трите дуели со Еврофарм оваа сезона. Марко Кобети го предводеше нападот на Охрид со 11 голови, додека на голот одлична партија имаше Трајковски со 17 одбрани. Во екипата на Еврофарм најпрецизен беше Серхио Барош со 6 погодоци. Во следната рунда, веќе в среда, Охрид на домашен терен ќе се сретне со Борец од Велес. Екипата на АВА Охрид им се врати на победите во плейаутот во Македонската кошаркарска лига, откако како домакин во салата Билјани Низвори славеше над Битолски Пелистер.
Вториот триумф на Охријани над Пелистерци во плеаутот значеше и сигурен обстанок во првата македонска кошаркарска лига. Најзаслужен за победата беше американскиот плеймейкер Девин Брукс. При нерешен резултат 51-51 и нецели 10 секунди, Брукс ја зеде топката во свои раце и погоди со звукот на сирената за конечни 53-51. Токму Брукс беше најефикасен во триумфот над Пелистер со 22 поени и 12 скока, а го следеше Милоевиќ со 10 поени. Кај Пелистер најмногу се истакна Фил со 21 постигнат поен. Во следните две рунди од плеаутот, охридските кошаркари прво гостуваат во Струмица кај истоимената екипа, а потоа во Скопје кај составот на Вардар. Дневникот на одва следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за неделното издание на Дневникот. Останете и понатака со програмата на регионалната О2 телевизија.